Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денес, пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата го поднесе законот за изменување и дополнување на законот за државни награди, со кој што предвидуваме воведување на 2 нови државни награди. Овој закон предвидува на воведување на државна награда Блаже Коневски и државна награда Ремзи Несими. Советот за македонски јазик со иницијатива доставена до владата во 2019 година предложи да се воспостави нова државна награда за оддавање признание за високи, стручни и научни достигнувања од областа на македонскиот јазик и во странство, за која се предлага да го носи името Блаже Коневски, кој е основач на современата македонска наука за јазикот, лингвист, литературен и културен историчар, поет, прозаист и преведувач. Значењето на Блаже Коневски е непроценливо и сестрано. Тој е прв председател на Друштвото на писатели на Република Македонија, председател на Друштвото на писатели на Југославија, член на првата генерација академици и прв председател на МАНУ во 2 мандати, колку да напоменеме некои од неговите достигнувања. Исто така, со иницијатива на Институтот за духовно и културно наследство на албанците, се предлага да се воспостави нова државна награда за оддавање признание за високи, стручни и научни достигнувања од областа на албанскиот јазик и албанологијата во земјава, за која се предлага да го носи името Ремзи Несими, кој е лингвист, просветен работник и учесник на Конгресот за правописот на албански јазик во 1972 година. Ремзи Несими е истакнат лингвист, просветител, универзитетски професор со богата научна и образовна кариера и со врвни заслуги за албанологијата во Северна Македонија, но и за едукација на голем број филозофи во земјава. Тој е единствен делегат од Македонија кој на Конгресот за правописот на албански јазик, одржан во период од 20 до 25 ноември 1972 година, учествувал со научна тема и е потписник на резолуцијата за албанскиот правопис. Почитуван од сите албанолози во земјава и во светот се до неговата смрт, бил референца за секое прашање поврзано со албанскиот стандарден јазик.